Застреляни околу стотина диви свињи во земјава и според лабораториските анализи на примероците земени од нив, сите се негативни на болеста африканска чума, информираат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Директорот Атанасов претходно вели дека за ловувањето досега имало во Струмичко-Гевгелискиот регион, Тетовскиот, Кумановско-Пелагоничкиот дел, а одстрелот, додава, обично се спроведува за време на викенд, затоа што ловците се рекреативци, а не професионалци, се организираат кога се послободни. Агенцијата за храна и ветеринарство секој ден добива известување кое друштво, кој ден ќе лови, за да излезе соодветно на терен со свои инспектори и ветеринари и да земе мостри, рече директорот. Дополнува и дека засега условите за одстрел во моментов се ограничувачки поради густата раззеленета шума, што ја намалува видливоста на ловџиите и им овозможува на дивите свињи полесно да се кријат. Министерството за земјоделство на 30 јули годинава донесе решение со кое одобри одстрел на диви свињи во земјава, а за ловувањето почна пред цели две недели. Од агенцијата продолжуваат со максимално следење на состојбата и превземање на сите превентивни мерки.